أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز: فاقصصوا القصص لعلهم يتفكرون. وقال تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه. أما بعد، благодарност на Аллах جل جلاله صلوات السلام на неговиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, на негова чесна фамилија, асхаби, табиин и сите следбеници на овој дин кои во добро го следат до судниот ден и потоа. Аллахуме амин. Како што напоменавме, секоја сабота 15-20 минути пред јација, и така ние се собираме, барем ќе го искористиме ова време да се поучиме малку со ние, ќе се задржиме околу историјата на Аллаховите веровесници. Значи, веровесници, тие се пејгамбери, најодбрани луѓе на земјава, се веровесниците. Зошто одбравме да зборуваме за пејгамбери? Бидејќи денеска живееме во време кога луѓето бараат пример, бараат авторитет, луѓето бараат урнек на некого да се огледаат, да го земат за пример. Аллах во Куран ни вели: Улаика аллазина хадахумуллах фабихудахум иктадих. Тие се оние кои се упатени и тие се со најдобриот патоказ, и затоа следи го нивниот патоказ. Следи го животот на пејгамберите. А во животот на пејгамбер има поуки, има случки. И сега, ако го земаш Куранот, еден обичен верник, просечен верник, ако го земе Куран како Куран, Куран има 604 страници. 200 страници, или една третина од Куран. Една третина од Куран. Тоа се 200 страници. Една третина од Куран зборува за кажувањата. Кажувања за пејгамбери, за случки, за настани кои се случиле пред Мухамеда салаллаху алейхи ва салем. Почнувајќи од првиот човек Адем алейхи ва салем. Е сега, ако Куранот остава толку голем простор, една третина да зборува за пејгамбери и за други кои не биле пејгамбери. Куран, Зулкарнейн има спор меѓу научници дали бил пејгамбер, не, Аллах зборува за Зулкарнейн. Хидр алейхиселам. Потоа собствениците на сабота, Аллах зборува за нив во Куран. И затоа Аллах му вели на пејгамбера салаллаху алейхи ва саллем: Нахну накусу алейки ахсанал касаси. Нахну накусу алейки ахсанал касаси. И ние ти раскажуваме најдобри кажувања од Адем алейхиселам па се до Иса алейхиселам. Кажувања за пејгамбери. Зошто? За да земеш поука, за да ти омекне твое срце. И затоа дури во Куран постои поглавје кое се вика Суратул Касас. Поглавје кажувања. Касас. Поглавје кажувања. Проди која цел Аллах за оджеле ни раскажува за ова? Прво вели: Тахадди лазим ли ахил китаб. Прво да ни потврдите дека Куранов е Аллахова книга. Бидејќи во Куранов зборува за Адем алейхиселам, во Куранов зборува за Муса алейхиселам, за Нух алейхиселам, за Иса алейхиселам.
Мухамед алейхиссалам бил неписмен. Не знал ни да чита, ни да пишува. И сега во овој Куран има кажување за Нух алейхиссалам. И сега тука живеле, во време на Пегамбер алейхиссалам, живеле евреи, живеле христијани. И сега, ако во Курано дојдеше нешто што е спротивно на Божијата вера, тогаш евреите и христијаните ќе станеа и ќе речат од каде ова кажување за Нух? Не е точно. Не е вистина. Како што пример, кога некој, иако ова не е тема, меѓутоа е многу важна, многу луѓе пример, ориенталисти, немуслимани, зборуват за женитбата на Мухамед алейхиссалам со Аиша. Дека била мала, дека била млада, дека била девојче. Улемата како најголем доказ вели, ако тоа било во тогашно време злочин или грев и нешто неприродно, тогаш самите мушрици во тогашно време ќе стане и ќе речат, што прави овој човек, а тврди дека е пегамбер? Значи, ако нешто во Куранот беше спротивно за Адем алейхиссалам, за Муса, за Иса, за Ибрахим, тогаш следбениците на книгата, тие севри христијани, ќе речеа, од каде е оваа книга? Ова е измислено. Меѓутоа, тие оваа книга го потврдува. И зато вели Аллах, лекат кене фи касасим ибретун ли улил елбаб. Вика, во кажувањата за пегамберите, за случките, за настаните пред тебе, има поука за паметни луѓе. Паметни. Зошто? Бидејќи, ти кој ќе прочиташ како Аллах се оджеле одбра посебни луѓе на земјава. Аллах одбра посебни луѓе. Како што одбра посебни места на земјава, посебни денови, посебни ночи, Аллах одбра посебни луѓе да ја достават негова објава. А тоа се пегамберите. Е се овие пегамбери, Аллах во Куран, во суре Худ, му вели на Мухамед алейхиссалату васелам. Ва куллен накуссу алейке мин ембај русул. Ма нусеббиту бихи фуадек. И ние ти кажуваме за поранешни пегамбери. Ти кажуваме за Јусуф алейхиссалам. Тие кои беа најблиско околу него, тие му коваа завера. Тие го зема и тие го фрлија во бунар. И дека може некој да ти се преправа дека ти е советчија, а ти сака зло. Ва инна леху ленасихун. Дека ние ќе го чуваме од татко наш. Ние сме советувачи, а тие во суштина сака зло да му направат. И сега, Аллах му вели на Пејгамбер селем, ленуфеббиту бихи фуадек. Ти кажуваме за поранешни пегамбери да ти го зајакнеме срцето. Да ти го зајакнеме срце. Што? Да знаеш дека патов на пегамбер лук не е лесен. Валекат куптиве русулу мин каблик. И пред тебе имаше пегамбери. И пред тебе пегамберите ги гаджаа со камења. И пред тебе пегамберите ги сметаа за лажни. Значи патот на пегамберите, на веровесниците е тежок пат. Како што денеска патот на оние кои се наследници на пегамбери, а тие се учените луѓе денеска се мета. Тоа е патот на пегамбери, да наредуваш добро и да одвражаш зло, сигурно ќе бидеш мета, ќе бидеш гаджан. Меѓутоа, кога ти ќе бидеш свесен дека Аллах во Куран вели «Валя кибету лил муттакин» крајот ќе им припадне на богобојазливите. На крајот вистината мора да победи. Искрените, добрите луѓе, тие на крај ќе вкусат плодот. Иако во живот ќе поминат низ многу трнови пат, како што поминале и пегамберите. Ако некој праша кој имал најголемо искушение во хадис сахих, ја расулава, еју нас ја шедду беля, о Аллах пегамбере, кои луѓе имале најголеми искушенија на дунја? Најголеми искушенија, испити, тестови, неволи, несреќи, маки. Кал Еленбија, пегамбер Мухамед се сеќаваше пегамберите. Најголеми искушенија имале пегамберите. Тој што е одбран, тој има најпочи искушенија.
Zašto Omer radijallahu anhu? Ako tri dana Omer radijallahu anhu, ako tri dana pominale i nego pogodilo neko iskušenje, bolest, neko nemir, neka nevolja na Omer radijallahu anhu, ako tri dana pominale bez da go pogodi iskušenje, to će reći: o Allah, da li me zaboravi? O Allah, da li me zaboravi? O Allah, nemoj da me zaboraviš. Zašto? Bideći ti je znali da iskušenje to je Allahov ispit su koje Allah saka to šesti. I sega ti iskušenjata gi očekuvale. I se najgolim iskušenje koje imao pejgamberi. Thumma men, posle koji? Sličnite na njih. Posle pejgamberi najgolim iskušenje imale sličnite na njih. Koji se slični? Oni koji imat pogolema vera. Bideći ti je stalno se meta. Potoa, vidi, veli, Allah za ođele preko pejgamberite. Saka da ni pokaže deka možno je da imame i pejgamber luk i može da imame vlast. A to je preko primjerod na Suleman i Davut a.s. Deka Suleman i Davut a.s. bile i pejgamberi, a bile i vladari. Znači može verata da ги регулира и верските работи, и политичките работи, и економските работи. Како што? Јусуф алейхиселату васелам беше пејгамбер, меѓутоа беше и тао министер за економија. Затоа Аллах за ожеле одбра луѓе. И од посебностите на пејгамберите, што е посебност на пејгамбер, одлика на пејгамбер? Прво, сите пејгамбери биле машки. Немало жена пејгамбер. Дори вели Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем: "Лен юфлиха каумун валла амрахум имраа." Народ нема да успее ако нивен водач е жена. Значи нема да народ да постигне просперитет ако ги води жена. И ако погледнеме во пејгамбери, секој пат пејгамбери биле мажи. Во хадис кој го бележи Тирмизи, а Ибн Джерир е табери, вели дека хадис е добар. Вели вака: Иза кане умараукум хијаракум. Кога вашите водачи ќе бидат добрите луѓе. Ва агнијаукум сумахаукум. А вашите богаташи бидат дарежливи. Види сега. Вашите водачи бидат добри луѓе. Вашите богаташи бидат дарежливи, хумани. Во амрукум шура бајнекум. И вашите работи ги решавате со советување. Вашите работи ги решавате со консултација, со меѓусебно договарање. Федахрул ерди хајру мин батнеха. Тогаш подобро е да сте над земја, отколку под земја. Што сака да рече? Подобро да сте живи отколку умрени. Кога? Кога вашите работи ги водат најспособните, најодликуваните, најдобрите. Вашите богаташи се солидарни, хумани и вашите работи ги решавате со договарање. Со договарање, со консултација. Од друга страна, вели Мухамед селем: Иза кане умераукум ширарекум. Додека, ако вашите работи ги вршат или вашите предводници се вашите најлоши од вас, ва кане агнијаукум бухалаакум, додека вашите богаташи се скржави, вашите богаташи, имотни луѓе, скржават со нивниот имот, не го трошат во општо добро, ва уморукум иле нисајкум, и сите работи ваши им ги оставате во раце на жени. Подобро да сте под земја отколку над земја. Подобро да сте под земја отколку над земја. Што сака да каже? Подобро да сте умрени отколку живи. Зошто? Бидејќи ако ги имате овие работи. И сега ќе видиме дека зборување за пејгамбери е со цел ние да земеме пример од сите пејгамбери. Тие биле најотбрани луѓе. И плюс од темелите на иманот. Четврти рукон, четврти столб на верата е
Amentu billahi ve melekati ve kutubihi ve rusulihi. Verovan v Allah vo meleki amentu billahi ve melekatihi ve kutubihi ve Allahovi knjigi ve rusulihi ve Allahovi pejgamberi. Što se pejgamberi odbrani luđe koji Allah gi odbrao da dostavat misijata objavata to luđeto. Bideći bez pejgamberi luđeto talkat. Prv pejgamber kako će kad Allah kako god rade mani se nam Adem Allah go odbra što go sozdade su svoj race. A Nuh go odbra da bide prv pejgamber. Vi se što je razlikava? Adem ne bil prv pejgambera. Adem bil prv čovjek. Allah go sozdal su svoj race. I mu vdahnal duša. Dodeka Nuh beše prv pejgamber. Što je razlika prv čovjek, prv pejgamber? Prv čovjek koji ga Allah go sozdade. A prv pejgamber koji imal zadača, imal misija da gi povikva drugite luđe. Allah zveđelne Ibrahima go odbra da bide Halil, da bide Allahov miljenik. Isa a.s. go odbra da se rodi bez tatko, da se rodi so njegovi zborovi kun fe kun. I sega, pejgamberite, Allah zveđele preko niv njegov pokaža patot. I ako sakame da se ugledame v onaj život nekogo, togaš pejgamberite se najdobar primer. I zato večer vas samo зборуваме за познавање со темата која иншалау таала другите саботи ќе ги третираме иншалау таала. Главната цел што е факсус ил каса са лааллахум јатафаккарун. Аллах му наредува на пејгамбера салаллаху алейхи ва салем, вели ти раскажувај им за кажувањата на поранешните народи за да размислат. Како да размислат? Да размислат како Адем алейхиселам прв човек, па два синови, па едни од Кабил, други од Хабил, едни од послушен, други од непослушен. Нух алейхиселам, пејгамбер, неговата жена непослушна, син му непослушен. Како Аллах зваджеле овие луѓе, ги одбра. Ама Аллах зваджеле ги одбра, им даде мисија, меѓуто им даде доказ. Па што е доказ? Кога некој народ ќе повикаше, о луѓе, верувајте во мене, тие ќе му рече, па кој си ти бе? Ти си обичен човек како нас, дај ни доказ. И Аллах им дал муџизе. Им дал чудо, им дал надприроден доказ да докаже дека тие се, да докаже дека тие се пејгамбери. Потоа, ако видиме во целата историја на пејгамберите, од Адем до Мухамед алейхиселату васелам. Ома ерсална мир расулин, вели Аллах, и ние неаме пратено пратеник, е не абудуллаха ва штани бутагут. А тој пејгамбер да не му наредеше на неговиот народ да го обожавате само Аллах. Значи сите пејгамбери повикувале во едно нешто, а тоа е во теохид. Што е теохид? Во едно едноштво во Аллах Азе во Джелле. Затоа, зборување за овие луѓе, зборување за пејгамбери е со цел да ги земеме како пример во наш живот, кога денеска неаме пример, неаме авторитет. Бидејќи Ибну Месауд ќе рече, земете ги пример оние кои биле пред вас и умреле, не живите. Бидејќи живите не знаеме како ќе завршат. Бидејќи жив човек, колку да е добар, може на крај да киксне, може на крај да скршнат Аллаховиот пат. А во пејгамберите имаме прекрасен пример. Мухамед салаллаху таала алейхи ва селем, кога дојдоа мунафици, секој пат имаме мунафици. И пејгамбер со селем делеше имот, делеше воен плен. И еден му рече, хадил кисме, ова делење не е правилно делење. Ова делење не е правилно делење. Мауриде биха веќе Аллах. Ова делење не е делење со кое сака да се постигне Аллахово лице. Да му речеш ти на пејгамберовој збор. Како исто како да му речеш некој учен човек, некој погрден збор. И пејгамбер селем рече, рахим Аллаху Муса. Неш го зема пример за Муса. Аллах да му се смилува на Муса. Беше ставен на поголемо искушение, на поголемо малтретирање од неговиот народ и направи сабор. И јас ќе правам сабор. Глеш, Мухамед алейхиселам го зема пример Муса. Зошто во сабор? Бидејќи луѓето на Муса алейхиселам како му рекле, о Муса, ја Муса, инна лен нумина леке, хатта нера Аллаха джахре. Нека ви кај зенам, уште една минута. О Муса, ние нема да веруваме во тебе, додека не ни го донесеш Аллах пред тебе.
Во Куран. Каков народ бил Бену Исраил. И сега, секој пегамер бил ставен на искушение. Уалекат увие. И сите пегамери биле ставени на искушение на испит. Меѓутоа, ти кога видиш пример дека ови искушенија се пат за чистење од грев, дека искушенијата се составен дел од животот на правиот верник, тогаш ќе најдеш утеха и охрабрување да продолжиш на патот на вистината. Ова беше вовет, а иншала другата сабота ќе почнеме со Адем алейхи салату ва салам.